Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Денеска ја искористив моето граѓанско право да гласам на овие фер, демократски и сигурни по здравјето на граѓаните избори. Овие избори се многу важно за Македонија да продолжи по нејзиниот евроатлантски пат или да се врати назад во необјавена диктатура во која живеевме повеќе од 10 години. Во овие избори, значи, ја имаме таа златна можност да гласаме да продолжи евроатлантскиот процес и пат на Македонија, за конечно, како што станавме дел од НАТО, да станеме и дел од Европската Унија, за да станеме дел од развиениот европски свет и да бидеме меѓу развиените европски народи. Значи, денеска јас искористив таа можност, како што ги повикувам сите мои сограѓани да излезат, да гласат, затоа што изборите се сигурни по нивното здравје, али тоа што е најважно, на овие избори тие ќе ја имаат таа златна можност за да гласат, за да се продолжи евроатлантскиот пат и процеси во Македонија. Значи, ние можеме уште подобро и уште повеќе да ги забрзаме процесите кон интегрирање на Македонија во Европската Унија. Затоа уште еднаш искористете ја таа можност која ја имате за да ги изберете своите претставници, за да изберете продолжување на патот на интеграција на Македонија во Европската Унија, како што се интегрира во НАТО.